манастирите се благослов за очи и за душа. Место каде не мислите на времето, живеете во моментот, додека сте таму и ги впивате мирот, писанијата, мирисот на темјанот и изустениот збор од монасите. Таков е манастирот Свети Ѓорги Победоносец или познат како манастирот Рајчица кај Дебар. Секој манастир има свој белек. Денес овој манастир е место каде се обновува од нов покрив до изградба на нови конаци. Она што таму сега се реконструира, се изгледа како да е ново. Таква е приказната на овој манастир. Се што е тука се случува со Божја милост. Монахињата Ефимија во овој манастир е повеќе од една деценија. Голем дар на манастирот се дел од моштите на светецот Ѓорги. Пред моштите се искажани многу молитви за здравие, за љубов и за дете. Сестра Ефимија раскажува дека многумина се вратиле и му се заблагодариле на Свети Ѓорги. Таа вели дека моштите овде се донесени набрзо после тежок период во обновувањето на овој манастир. Кога се отворила вратата од капијата, капијата на манастирот во Рајчица, тука имало голем број на луѓе собрани за да ги пречекаат моштите, тие почнале и да мироточат. Така што тоа било знак дека на Свети Ѓорги навистина му е радост што делот, неговото нетелено тело, се наоѓа тука, во овој манастир, и дека сестринството кое што овде се подвизува и му служи, ќе го има, ќе продолжи да ја има неговата подкрепа и сила. Символ на манастирот е и многу малиот дел од крстот на распенијето на Христос, донесен од една верна жена од Ерусалим, како подарок на манастирот, што представува прекрасна можност верниците да се помолат. Така убаво си се најде во, си се вклопи во амбиентот на манастирот, бидејќи нашиот манастир, како своја втора слава, го има празникот Крстовден. Христовото воскресение е суштината на проповета на неговите ученици, а со самото тоа е на христијанската вера. Тоа ја потврдува верата и историскиот факт. Апостолите го гледаа и допираа воскресениот. Воскресението е вера и надеж за човекот, за животот после смртта. Нема човек кој што не почувствувал макар и малку, или барем за миг, болка тогаш кога се разделил од својот ближен, од некого што многу го сакал. Меѓутоа, со Христовото воскресение се добива поинаква смисла. Ако велиме дека тоа е победа на животот над смртта, тогаш веќе смртта нема сила да не искушува. Да, нас не боли кога телесно и просторно ќе се разделиме и временски, ќе се разделиме од некого што многу сме го сакали или некој што многу не сакал. Меѓутоа, луѓето не умираат веќе во Христа. Луѓето се спиваат, односно само се преселуваат на едно друго место. Манастирот Свети Ѓорги е рајот во Дебарско-Реканскиот крај. Бисер над Дебарското езеро во местото Рајчица, кој секогаш е символ за плодот на верата, проткаено со прекрасниот глас и раскажувањето на монахините.